4000 кубика дневно или 160 кубика на час вода трошат виничани, толку покажуваат параметрите на филтер станицата. За 20 до 30% е зголемена потрошувачката од почетокот на мај. Градечка река моментално е со капацитет од 200 литри во секунда, количини кои не оставаат простор за страбување од недостаток на вода и вклучување на алтернативните извори со бунарските системи. Најкритичен се смета периодот од 1 до 20 јули, кога се трошат енормни количини од 90 литри во секунда или околу 8 до 9000 кубика дневно. Во изминатите неколку години, иако претежно сушни, Виница немаше проблеми со водоснабдувањето. За 12000 потрошувачи од Виница, Јакимово и населбата Градец, покрај капацитетот на Градечка река се користат и бунарските системи кај Јакимово, Сојница и Дончево Кладенче со вкупен капацитет од 60 литри во секунда. Надлежните и оваа летна сезона не очекуваат да се соочиме со дефицит на вода. Единствено проблеми со водоснабдувањето ќе има во селата Лески, Трсино и Крушево, велат од комуналното предпријатие Солидарност. Лески, заради користење на водата за наводнување за бавчите, се губи во горните зони, додека Крушево и Трсино имаат потреба од целосна реконструкција на водоводните системи. Инвестиции кои бараат големи средства, но сега за